Советот на општина Струмица донесе одлука за субвенционирање на домакинствата кои планираат да се приклучат на гасоводната мрежа. Субвенцијата според одлуката на струмичките советници ќе биде 100 евра во денарска противвредност и таа ќе важи за првите педесетина домакинства кои планираат своите домови да ги греат на гас. Во моментов приклучокот на гасоводната мрежа на Струмица Гас изнесува 600 евра, па согласно одлуката, првите домакинства во оваа календарска година што ќе сакаат да се приклучат на дистрибутивната гасоводна мрежа треба да платат по 500 евра. Сакам исто така да го истакнам и субвенционирањето од 100 евра за надоместок за приклучување на дистрибутивниот гасоводен систем за 2018 година. Општина Струмица годинава планира да се задолжи со четириесетина милиони денари за проширување на гасоводната мрежа до населените места. Задолжувањето е планирано и во буџетот за оваа година, сѐ со цел гасот да протече и до земјоделците по населените места. Се планирани за проширување на мрежата во населените места. Куклиш, Дабиља, Добрејци. Во прво време тие што се поблиски до Струмица. Доколку испадне секако што треба со кредитната линија, тие средства се наменети за таа намена. Меѓутоа не значи дека ќе застанеме и у градот. Значи во градот ќе си продолжи со изградба на нови делници. До сега Струмица Гас со општински средства има изградено мрежа од 29 километри. Околу 200 домакинства се приклучени на гасоводната мрежа во Струмица, а на гас се греат и локалните јавни институции.